Најлесно во Македонија да се победи во градоначалничката трка е во Зрновци. Кандидатите треба да убедат само 1043 жители дека ги имаат вистинските проекти за развивање на општината. За победа пак во Скопје уште во првиот круг потребни се речиси 300.000 гласови. Споредено со најголемата општина после главниот град, во Куманово, за да се победи во првиот круг ќе треба да гласаат 46 пати повеќе граѓани отколку во Зрновци, или речиси 50.000. Помеѓу 1000 и 2000 гласачи може да донесат победа уште во првиот круг во општините Градско, Дебарца, Демир Капија, Дојран, Зелениково, Карбинци, Конче, Кривогаштани, Македонски Брод, Новаци, Пехчево, Пласница, Ранковце, Росоман и Старо Нагоричане. Градско 1160, Дебрца 1505, Демир Капија 1323, Дојран 1060, Зелениково 1305, Карбинци 1384, Конче 1083, Кривогаштани 1766, Македонски Брод 1903, Новаци 1094, Пехчево 1499, Пласница 1359, Ранковце 1225, Росоман 1471, Старо Нагоричане 1076. Има и општини кои избрале градоначалник со помалку од 1000 гласови, а такви се Вевчани, Зрновци и Лозово. Вевчани 856, Зрновци 781, Лозово 783. Интересно е што токму во некои од овие општини излезноста на последните избори била најголема, над 70% во вториот круг, и тоа во Вевчани, Конче, Демир Хисар, Демир Капија, Лозово и Ранковце. Бројките од последниот попис во Македонија покажуваат големи разлики во бројот на жители помеѓу 80 општини и градот Скопје. Но не само ова, проблем во изминативе изборни циклуси беше недоволната излезност, поради што во некои општини се прегласуваше и по повеќе пати. Во 2021 година излезноста беше најниска досега за локалните избори, и тоа 51,44%, а во вториот круг за 1,79% помалку отколку во првиот. Ако во првиот круг ниту еден кандидат за градоначалник не го добил потребното мнозинство гласови, согласно со членот 132 став 1 од овој законик, во вториот круг се гласа за двајцата кандидати кои во првиот круг добиле најмногу гласови. Во вториот круг излезноста не е условена од процент, а победува оној што ќе освои поголем број гласови. Во поголемите општини каде на чело застана градоначалник од партиите од албанскиот блок, излезноста беше различна и се движеше од 40% до 60%. Најголем одзив имаше во Арачиново, над 62%. Ниска излезност на последните локални избори три пати ги извади на гласање за градоначалник жителите на Центар Жупа. Се прегласуваше и во Маврово, Ростуше и за совет во општина Тетово.